Должината на работниот стаж секако влие во висината на пензијата. Значи, за да се стекнуваат корисниците со право на семена пензија од починат корисник на треба да има починатиот треба да има најмалку 5 години стаж на осигурување. Што повеќе стаж на осигурување има корисникот, толку повисок ќе биде износот на пензијата, бидејќи пензијата се одредува зависно од должината на пензијскиот стаж на осигуреникот.